Шумите во Тетовско денес побогати за 60.000 нови дрвја. Ученици, граѓани, војници вработени во шумските предпријатија масовно учествуваа во акцијата за пошумување Ден на дрвото. Ново дрвце за поубава шума и позелена околина. Граѓаните, учениците, војската, како и вработените од македонски шуми во нова акција за пошумување. Околу 60.000 садници од Црн бор беа засадени на местноста викана Шишмановац во близина на Тетовско Рогачево. Садниците ги обезбедија и површината претходно ја подготвија вработените од Тетовската подружница на македонски шуми. Во Тетовскиот регион се пошумува во катастарска општина Рогачево, место викано Шишмановац. Денеска ќе се пошумат 60.000 садници од Црн бор на 15 хектари површина. Инаку до сегашната успешност е околу 60%. Излезеност од местното население има, учениците, значи е добро. Колку се корисни овие акции? Па нормално користни се овие акции, апелираме да продолжи ова акција, е корисна за сите. Полни соработен елан беа присутните на акцијата. Ученици од сите општини на изменично цело предпладне организирано со автобуси пристигнуваа на одредените локации. Јас сум Гавриловски Ордан од Гостивар, имам 15 години, учам во Средното младишко училиште во Тетово. Денеска за да учествува во акцијата засадија својата иднина Ден на дрвото. Да. Како ти се допаѓа и што мислиш за оваа акција, дали е добро? Па убаво е да се пешачи, мислам здраво и исто така и малце треба да засадиме својата иднина да биде позелена нашата држава и така. Јас сум Давид Груевски, имам 15 години, учам во Средното училиште Тодор Скраловски музичко и ја поддржувам оваа акција, многу е добра и засадуваме сите по некое дрвце. Јас сум Игор Исаевски од музичкото у Тетово. Имам 16 години, дојдовме за да посадиме нашата иднина. Дали ти се допаѓаат ваквите акции, дали сметаш дека во иднина треба да се продолжи? Да, треба. Градоначалникот на општина Егуновце Тони Коцевски, како по традиција, е учесник во акцијата за пошумување. Смета дека садењето на дрвја е добар потек во насока на поубава и почиста животна средина. Како што кажавте, општина Егуновце традиционално секоја година учествува во акцијата Ден на дрво, засади своја иднина. Освен членовите на општината, односно администрацијата на општина Егуновце, во оваа акција учествува и учениците од сите основни училишта, како и сите институции што се под локалната власт. Оваа акција е за поздравување, засадуваме своја иднина, вложуваме во животната средина, во екологијата и се надевам дека вакви акции ќе продолжат и во иднина. Посебно задоволство што оваа акција оваа година е во атарот на село Рогачево, во моето родно населено место и се надевам дека дрвјата што ги посеавме за наскоро ќе пораснат, ќе ги негуваме и во иднина и многу други голини кои се на територија на општина Егуновце ќе бидат насадени со нови соодветни дрвца, се со цел, знаеме дека сите имаме проблеми со здравата животна средина, со воздухот, а сепак секое дрвце се бели дробови на животната средина, на околината и ќе продолжиме со вакви акции во иднина. На денешната акција сите учесници почувствуваа дека прават нешто значајно за себе, за околината, но и за идните генерации. Со есенската акција Ден на дрвото во Гостивар ќе биде опфатена површина од 8 хектари, а предвидено е засадување на 40.000 садници на Црн бор. Акцијата Ден на дрвото во Гостивар се спроведе на површина од 8 хектари во атарот на селото Вруток. Од Гостиварската подружница на јавното предпријатие Македонски шуми планираат засадување на вкупно 40.000 садници на Црн бор. Засадувањето, што денес започна символично со помош на граѓани, ученици и армијата, ќе продолжи во наредните денови од вработените во шумското стопанство. Денес, 2 декември, се одвија акцијата Ден на дрвото, поддржана од владата на Република Македонија, изведувачи ја по македонски шуми и граѓаните на град Гостивар. Значи, денес сме на локација во атарот на село Вруток, место викано Краста, каде што на површина од 8 хектари предвидени се 40.000 садници, каде што ќе бидат посадени од Црн бор
во текот на наредниот период и денес символично е граѓаните излегува да дадат поддршката за чиста зелена Македонија. Освен пошумување на главната локација, на подрачјето на Гостивар беа организирани и други активности во кои учествуваа учениците. Низ училиштата се разубавуваа дворовите и се чистеа училниците. Во националната акција Ден на дрвото се вклучи и општина Гостивар. Локалната власт промовираше декоративни дрвца, засадени изминатите денови покрај неколку улици. А овде ние сме заедно да ги промовираме 200 дрва од специфично дрво. Се вика Лигура, еден мој добар пријател од Тирана, го има донирано за мене као градоначалник и за нашите граѓани 200 дрва. Ги имаме сено и мислам дека овие се растат многу добро, цело време ќе видат зеленило. Есенската акција Ден на дрвото во Македонија се спроведува под мотото Засади успех. Компанијата Autocemo Тетово започна кампања насловена за почист воздух. Тие им нудат на граѓаните бесплатна проверка на системот за издувни гасови и отстранување на евентуален дефект. Кампањата содржи и други фази со превентивни дејствија. Општествената одговорност е поводот и причината компанијата Autocemo Тетово да започне со кампања со конкретни активности кои ќе придонесат за почист воздух во градот. Од денес па до 29 декември во нивниот сервис граѓаните ќе можат бесплатно да го проверат квалитетот на издувните гасови. Тетово е најзагаден град во моментот во светот. За жал сме во прво место, кој што во самиот град имаме бројка дека над 50.000 возила има Тетово и неговата околина со другите општини. Што значи дел од загадувањето е автомобилскиот дел. И ние како морално општествено одговорна фирма предвидовме мерки, како што реков пред малку, кампањата ја работаме менаџерскиот 3 месеци порано и додовме до заклучок дека ние можеме да предонесеме за почист град во нашиот дел. Значи она што нудиме ние, значи контрола, отпочнување од техничкиот преглед, мерење на издувните гасови, после во самиот сервис, значи детална диагностика и утврдување на дефект и дислоцирање на дефектот. Ја користам оваа прилика да ги поканам сите возачи да се одзват што помасовно за време трајање на оваа кампања со цел за почист воздух и ние како сервис да им излеземе во пресред за да може да ги извршат поправките, нели, доколку ги има секако. За време трајање на оваа кампања од 2 до 29 декември месецов, значи, Autocem им нуди бесплатни контроли, бесплатни прегледи во делот на издувните гасови. Значи, ќе се изврши преглед во системот за напојување и вбризгување на системот за гориво и на системот за издувни гасови. И во тој дел, значи, доколку се пронајде дефектот и тој дел кај што ќе се пронајде, Autocem како компанија ќе се откаже нормално од маржата или од заработката за резервни делови и за нивни вградувања. Но морам да напоменам дека откажувањето и, како се вика, за резервни делови и за нивно вградување е само во тој дел, поврзан за издувни гасови. Би сакал уште еднаш да упатам порака до останатите компании во градот да ја поддржат оваа иницијатива, да преку личен пример, ако се и они во можност да дадат и они поддршка, секој нормално во својот домен, а се со една цел да оставиме почист воздух за нашите поколенија. Во овој дел од кампањата се вклучени полицијата, општината и здравствените институции. Драго ни е што се повеќе компании во нашата општина користат најдобри достапни техники кои се во моментов присутни, меѓу нив и компанијата Autocem, и се надевам дека граѓаните на општина Тетово ќе искористат можноста да направат бесплатен сервис, како што кажа сопственикот на компанијата, така што би допринеле за намалување на издувните гасови кои се испуштаат од неправилното согорување на моторите и би имале нормално почист воздух. Освен проверката на возилата, предвидени се и други фази на кампањата. За текот на кампањата, значи, предвидено е да се одржат и неколку едукативни предавања кои што ќе бидете известени преку Facebook страничката
Предавањата ќе се вршат тука во едукативниот центар, значи како издувните гасови влијаат врз квалитетот на воздухот. Исто е планирано да се одржат предавања на, значи, представник од здравство ќе имаме, кај што ќе објаснат како штетните гасови влијаат врз човековото здравје. И, значи, ако веќе го имаме здравјето, ако го имаме причинителот, ако ја имаме едукацијата, и ми се чини дека ова ќе си добие една целина како кампања. Тетово во речиси сите денови од 2015 година се соочи со надминување на присуството на штетните материи во воздухот. Во Тетово концентрацијата на PM10 частичките изминатава ноќ го достигна врвот. Воздухот беше загаден за 16 пати повеќе од дозволеното. Аерозагадувањето во Тетово алармантно. Измерени се над 800 микрограми PM10 частички во воздухот, што е за 16 пати повеќе од дозволената вредност. Надминате прагот и на часовните штетни концентрации на гасот азотен диоксид, кој е токсичен и опасен по здравјето на луѓето. Тоа се хемиски токсични практични материи кои што штетат и во смисол како сврзување повеќе во хемоглобинот, од еритроцитите, смалување на дишниот капацитет, оштетување на плучното ткиво и така натаму. Доктор Фезули вели дека зголемината вредност на азотниот диоксид директно е поврзан со издувните гасови на возилата, кои, како што изјави, користат и непроверени штетни деривати и голем број од нив немаат правилно согорување. За спречување на ваквата појава, потребно институциите да вршат редовни контроли во сообраќајот, додава Фезули. Од СВР Тетово тврдат дека нивни екипи редовно ги праќаат возилата на водреден технички преглед, ако забележат дека не го согоруваат правилно горивото. Засега општина Тетово спроведува 2 мерки за намалување на аерозагадувањето. На дистрибутерите им е забрането да доставуваат стока после 8 часот, а тешките товарни возила се пренасочуваат надвор од центарот на Тетово. Од утре 3 декември во Тетово започнува наплаќањето за паркирање возила во зоната А. Во зоната Б започнува пробниот период. Од 3.12.2015 година четврток, јавното предпријатие Градски паркинг Тетово ќе почне со наплата на зонско паркирање во зона А, која се дели на А1 и А2 и ги опфаќа булеварите Илирија и Линден. Од предпријатието потсетуваат дека максималното предвидено време за паркирање во оваа зона е 3 часа, истото ќе чини 30 денари за 1 час. За неплаќање на паркинг место и поменување на време трајањето предвидено за паркирање, следува блокирање на возилото од страна на службата или отстранување на возилото од страна на паек службата. Јавното предпријатие Градски паркинг исто така известува дека во зоната Б за паркирање, која ги опфаќа споредните улици на градот, ќе започне пробниот период. За секојдневните проблеми на слепите лица се разговараше денес на трибина која заеднички ја организираа Центарот за балканска соработка Лоја и Сдруженијето на слепи лица од Тетово. Центарот Лоја во иднина ќе му помага на Сдруженијето за организирање на настани за слепите лица и лобирање за подобрување на условите во кои живеат. Денес на трибина која заеднички организираа Центарот за балканска соработка Лоја и Сдруженијето на слепи лица од Тетово се разговараше за најгорливиот проблем со вработувањето на слепите лица, за архитектонските бариери во Тетово и за немањето на помошници за во јавните установи кои им се толку потребни. На трибината присуствуваат членови на Сдруженијето на слепи лица кои лично ги кажуваа проблемите со кои секојдневно се соочуваат. Денеска во Центарот за балканска соработка Лоја организираме дискусија со Сдруженијето на слепи лица од Тетово. Ова е во една идеја на нашата волонтерка Нетила Арифи, која сакаше да организира ваков настан со овој дел на луѓево. Во настанот во дискусијата ќе се дискутираат повеќе потешкотиите кои овие луѓе ги имаат ни во Тетово и во општеството секојдневно. Исто така ќе биде малку да се каже како е нивен обичен ден, што прават, дали работат и такви работи. Центарот за балканска соработка Лоја од Тетово во иднина се обврзува да му помага на Сдруженијето на слепи и слабовиди лица за организирање на настани за слепите лица и лобирање за подобрување на условите во кои живеат. Во овој проект ќе бидат вклучени волонтери на Лоја.
Ние имаме можности за практични активности, може да организираме активности, културни активности, работилници и такви работи, дури пишување со специализирањето, азбуката, што е такви работи. Во Сдруженијето на слепи и слабовиди лица од Тетово членуваат 200 лица со оштетен вид. Неодамна членовите на ова здружение добија дел од 600 тифлотехнички помагала кои ги обезбеди Министерството за труд и социјала, како што се гласовни мерачи на шеќер во крвта или на телесната тежина. Наскоро најавено е отворање на дневен центар за слепи лица во Тетово и достапност на аудиозвучни книги преку интернет. Нов бран мигранти пристигнаа во Идомени. Најмалку 1000 лица повторно се насобрани пред жичаната ограда и бараат влез во Македонија. Со транспаренти, мегафони и скандирање протестираат за одлуката на делоземјите во Европската Унија да се селектира влезот на мигранти. Неколку мина се обидоа да поминат преку протокот на бегалци од Сирија, Авганистан и Ирак. Некои се качуваат по жичаниот зид, при што интервенира грчката полиција која денес е во поголем број. И на македонската страна има големо обезбедување. Припадници на полицијата и армијата се во приправност во случај на ескалирање на ситуацијата, но засега се е под контрола. Последниве денови расте незадоволството кај мигрантите кои се сметаат дека мигрираат од економски причини поради затворените граници пред Македонија, а седењето на отворено во услови на ниски температури дополнително ги револтира. Црна Гора поканета во НАТО. Одлуката на Министерскиот совет на НАТО за Црна Гора ја соопшти генералниот секретар Јенс Столтенберг, кој изјави дека станува збор за историска одлука. Тој додаде дека НАТО ја продолжува политиката на отворена врата за сите други кои сакаат да станат членки на алијансата. Русија ќе ги прекине заедничките проекти со Црна Гора доколку Подгорица се придружи кон НАТО, изјави во средата председателот на Комисијата за одбрана и безбедност на Советот на Федерацијата Виктор Озеров. Во заедничка операција на италијанската и косовската полиција денеска се уапсени 4 лица под сомнение за тероризам, подршка на джихадистичката група Исламска држава и закани против папата Франциско. Италијанската полиција соопшти дека уапсените мажи биле вооружени и подготвени да действуваат. Косовската полиција уапси косовец јужно од Приштина кој бил лидер на групата. Турските медиуми јавија дека во експлозија во близина на метростаницата Бајрам Паша во Истанбул се повредени 5 лица. Вчера метросистемот во градот беше затворен. Локалните власти соопштија дека експлозијата може била предизвикана од трансформатор. Експлозијата одекна во 17 часот по локално време во време на сообраќајниот шпиц во областа Бајрам Паша на европскиот брег од Истанбул, кој изминатиот период беше сцена на бомбашки напади на екстремистичките групи и големи полициски акции во кои беа уапсени стотици осомничени припадници на тие групации. Американскиот државен секретар Џон Кери изјави денеска дека Багдад бил целосно информиран за плановите на неговата земја да распореди војска во Ирак. Кабинетот на ирачкиот премиер Хајдер Ал-Абади предходно соопшти дека владата ќе мора да одобри распоредување на било кои специјални сили низ земјата. Според соопштението, странски војници не се потребни во Ирак, но не е јасно дали операциите на американските сили во земјата спаѓаат во таа категорија. Сопругата на сопственикот и основач на компанијата Facebook Марк Цукерберг, Присила Чен, роди ќерка на која и дали име Макс. Во чест на раѓањето на ќерката, Цукерберг објави дека ќе подари 99% од своето богатство, кое е проценето на $45 милиарди. Откако ја објави информацијата дека ќе стане татко, Марк соопшти дека ќе ја формира фондацијата Чен Цукерберг, за која рекол дека ќе и пристапат голем број луѓе ширум светот со цел за унавредување на човечките потенцијали и промовирање на еднаквост на сите деца од идните генерации. Денес имавме умерено облачно време со сончеви периоди и потопло. Утринската температура се движеше од 0 до 4 степени, а дневната од 6 до 12 степени.
За утре метеоролозите прогнозираат претежно сончево време со утринска магла по котлините. Утринската температура ќе се движи од -3 до 3 степени, а дневната од 10 до 16 степени. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Имајте пријатна вечер.